Продолжуваат подготовките на градскиот фудбалски клуб Осогово две недели после првата прозивка на тренерот Филипов. Моментално подготовките се во третата фаза, во која освен тактичко-техничките подготовки, клубот треба да одигра 5 до 7 подготвителни надпревари. Задоволен од текот на подготовките е и тренерот Филипов. Па видите, атмосферата е сосема задоволувачка. А еве ги имавте прилика правите мовите и со новите заселувања, тука се редовни они на тренинзи. Што од вчера почнавме по два пати. Овие 5-6 дена ќе тренираме по два пати. Се со цел да малку да играчите да бидат по-спремни. Бидејќи знаеме дека сега сите екипи се спремат. До сега во подготовките Осогово играше со Еромилк. Денес ке играат со Тиверија, а следниот викенд гостуваат кај Плачковица и Вардар Неготино. Над превари кои жетварите се надеваат дека ќе придонесат во подготвеността на Осогово за избивање на повисока позиција на табелата. Па, недела дена сум тука, познавајќи ги и тренерот, и Драги, и другите неколку соиграчи, сум одлично примен и цела недела работиме напорно. Мислам дека сите со една иста цел за да се врати Кочаник кај шуме местото втора лига. Од Осогово најавуваат дека овој играчки фонд е гаранција дека сепак ќе се обезбеди пласма на една од првите три позиции на табелата и дека од следното првенство Кочанчани ќе гледаат второлигашки фудбал.